Евене, назад во живо во утринската на Телма со нашите редовни соработници и гости со кои што ве поттикнуваме и апелираме сите вие кои што имате можност, сакате малку повеќе радост и да си вдомите миленик, тоа можете да го направите преку јавното предпријатие Лајка, кои што на вистина имаат, постојано имате голем избор на кучиња, за жал, нели, кои што ги заловувате, но па има и голем број на кучиња кои што изминатите месеци беа испратени во нов дом, кои што шират веќе радост и од каде што ви се уват и постојано ве викаат, еве дојдете да видите во какви услови, значи е вдомено кучето, што е навистина благородна работа и верувам дека со ова гостување тоа и ни е целта дека ќе ги поттикнеме. Еве летово можеби е баш онаков период за вдомување, нели, за адаптација, можеби малку повеќе надвор, можеби малку повеќе слободно време, па некако да се посветат на адаптацијата што ја викаме за доколку се решат за вдомување. Војслав веќе редовно тука, а и Слаѓа начинам еднаш беше. Дака да, се познаваме добро, раководител во одделот за заштита на и вдомување, нели, Војслав, директор на ЈП Лајка. Добре ни дојдовте. Добре ве најдовте. Можеме да заклучиме, еве нескромно, дека навистина со нашава соработка оваа сезона имавме навистина успешна соработка и следејќи ги бројките, верувам дека сте задоволни од изминатите неколку месеци и од тоа како луѓето пристапуваат, нели, кон третманот на животните и надвор и каква е веќе, нели, она организираност во комуникација со вас околу бездомните кучиња па и вдомувањето. А, една анализа вака на почеток. За финална емисија, мислам дека може следната година да си дојдеш во Лајка. Да, готово. Да ќе волонтирам. Да. Е, може, пошто имаме програма за волонтери. Знам дека имате, за тој таму се понуди. Ще малко, малко скратат од време, за да можам да најдам време. Да, да, да. Па, прво би ви се заблагодарила, што еве вака секоја недела не покаднувате. Многу наши колеги, например, поминале тука, што на некој начин и едукативно делува вашава емисија, како што рековте исто така, да се подигне малку свеста за кучињата кои што се наоѓаат на улица и дека можат тие да шират баш радост, ако поминат низ нашето предпријатие и го поминат целиот оној хуман третман и на крајот во оделот домување со нашите негователи, тие се учат на хигиенски навики, за социјализација, на се она што е потребно да го знаат кога ќе се вдомат. Да. Многу од нив се вдомени, не само во Скопје, да кажеме, во нашиот главен град, туку се вдомени и низ Македонија, што ни е особено драго, затоа што ни се јавуваат од останатите градови и доаѓаат како што е процедурата. Значи, на прва средба, каде што се гледат кучето, дали едно куче, дали повеќе. На втората средба веќе имаме договорено за кое тоа куче, правиме договор, но на почетокот сакам да кажам дека на секој од потенцијалните вдомувачи даваме прашалник, за да видиме за какви луѓе станува збор, дали на вистина се добри вдомувачи, затоа што може и да према тој прашалник што ќе го пополнат, тие може да сакаат куче, но кучето да нема никаква конекција кон нив и на крајот на крештата да им се заблагодариме, да почекаат некое известно време, па повторно да дојдат да направиме контакт со кучињата. Проценката до сега до успешна ви? Да, па, во тоа, да колку кажа, се сериозни, нели? Колку луѓето ги задржале тие вдомени? Да, па целта, сега не можеме никогаш да кажеме дека е 100%, никогаш за ништо не постои. Така статистички. Да, статистички 99,9%. Да, да. Не сме погрешиле. Да. Не сме погрешиле затоа што не е еден човек, тука се, да кажам, јас, директорот, негователите кои што се во вдомување и секој си дава своја проценка од свој аспект, нормално, затоа што негователите се пак тие што скоро подобро од сите нас ги познаваат кучињата, ги хранат, ги чистат, ги социализираат, ги шетат. Да, и преку прашалникот веројатно знаат и дали ќе им одговара на... Да, е так. На... И нормално ги прашуваме вдомувачите какво куче сакаат, за каде, дали во стан, дали во куќа. Ни праќаат слики, например, од дворот, од куќата, од станот. И потоа одиме и на посет кај тие луѓе, да видиме дали на вистина тоа што ни го напишале во прашалникот е точно. Така. И
скоро секогаш е точно. Да. Скоро секогаш е точно. Оно што ме интересира, споменавте Скопје, нели, бидејќи Лајка е одговорна за бездомните кучиња во главниот град, но има интерес и широм Македонија за вдомување, да. И може тоа да го направат. Да, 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 сите они кои што се заинтересирани, плеада на фотографии со, да, кучиња, цел каталог, што викаме. Неблагодарно е да речеме каталог, пошто нели, ама, да, во секој случај фотографии од генерално сите кученца објавувате на социјалните мрежи, да, можат да се видат, да, луѓето и нели да се обратат. Убаво е да им споменеме дека и широм Македонија може да се... Да, можат, значи има мејл вдоми, maimunchelaika.com.mk, и така да можат да аплицираат. Во случај да нема некаде интернет мрежа или било што, можат и на телефон да се обратат. Колку луѓе, например, и преку телефон се обратиле, па дошле на средби, па после тоа вдомиле куча. Така да, сепак социјалните мрежи и ова емисија помогна да многу луѓе и вон Скопје, да, дојдат и вдомат кучиња и навистина ни праќаат слики, да, и не покануваат да дојдеме, да видиме да дека навистина се среќни со, да, тоа куче што го вдомиле, затоа што и минатиот пат споменав, тоа е нов член во семејството. Така, значи, така, така и треба да се однесуваат. Така, иде една интересна фотографија, но со плакатата сега веќе заврши, а но тоа со Војслав мал подосна ќе дадеме по некој совет за и предпатување со милениците, но сакам уште малку да се задржам на вдомувањето. Рековме Скопје, Македонија, но има случаеви, неколку сега за сега, ќе се зголемат веројатност, работката убаво оди, и на вдомени кучиња надвор од нашата земја. И токму ова кучен за почитувани гледачи го спремаме за Америка. Да. Ќе одиш во Америка, така. Да. Ајде малку околу. Да. Пипин е куче кое што ете баш така преку социјалните мрежи, наши луѓе кои што живеат во Америка го видале и кои што сакаат баш тоа куче да го вдомат. Исто пополнуваат прашалник. Потполно иста процедура, само што сега вака само на... Само што треба, на... како рече, пипин? Пипин. Пипин. Пипин ке треба и да лета, и да, да се мози, да, да, бога ми да патува. Ке ми разкажеш и околу подготовката и како, на кој, да, начин се трагодија, да, но да, она што сите ке се запрашат, е добро бе, во Америка нема кучиња, па да мора од Македонија да им се праќа. Зошто, нели, луѓето од другите земји вдомуваат кучиња, да речеме, од Македонија? Па видете, прво, кучињата се навистина целосно третирани, не дека и во другите земји, и во другите прифатилишта не е тоа така. Може би еве во моментов сме имали среќа Пипин да го забележат семејство од Америка. Имаме среќа што тоа е сепак наше семејство, македонско семејство, и ете направиле некаква конекција, па сакале може би и да речеме ете патриотски, што се вика, да се земат и кутренце од кај нас, од Македонија. Навистина тие ги покриваат сите можни трошоци во однос на транспорт и така натаму, веќе му купија, нели, транспортер со кој што ќе патува. Ние веќе го адаптираме или социализираме самиот Пипин сек неколку дена поред, по неколку, по пола саат, па 40 минути, па саат, саат и по, да седи во транспортерот за да се научи дека се пак транспортира, па мораме да затоа што да не биде голем стрес самото патување. Патувањето е буден или има некој третман, да, буден, да речеме, се буден, си влегува во авион, си има негов транспортер кој што е доволно голем за неговата големина, или за може и да се сврти, да легне и да стане и така натаму. Има водичка внатре, да, храна, да, вода, храна, да, се си има, и сметаме дека целиот лет без никаков проблем би бил, би го издржал, нели, за таму, за си дојде до новото семејство. Едва го чекат, и браќаме и слики и видеа. Еве сеќа го видат ја на YouTube, да, ќе пратиме, да, да, Пипин, да, доаѓа. Да, звезда е сега, веќе на телевизија бил. Да, да. Инаку е многу мирен, стварно е многу мирен, и ќе го дополнам директорот пред малку, кажав, така адаптација, ајде прво 40 минути па по или пола сат, па сат. Ние, ајде 40 минути и сите со своите работи, и на крај помина саат и нешто, и викаме Пипин, Пипин уште во транспортер. Пипин си ужива. Ужива, така, ужива. Да, така да... Ако нема потреба, не ме барајте работа. Баш така. Да, не, навистина е многу мирен. Вчера баш ја пањат, затоа што мора да подмине целата процедура. Тоа директорот после ќе го каже околу патувањето. Ќе му се стави ампула за полни крлежи, ќе му се стави апче против глисти, да, така да мора целата процедура да ја помине, затоа што пасошот кој што го има Пипин,
ќе ги помине сите контроли и треба така да е добар. Е, така е. Ајде сега малку ни се наметна разговорот, да. И впрочем Војслав рековме во ова денешно дружење, нели? Летен период, дел од па и голем дел од оние кои што си имаат миленици сакаат да ги понесат и некако бараат од искуството ти кажам, да. Бараат кога одат на одмор да може и услов за миленикот да замине со нив. Нормално си има хотели или кај роднини пријатели да ги остават, но што треба да се направи за сите оние кои што сакаат да ги понесат милениците на со нив на патување, нели? Да. Важно е првата работа да самото куче да знае дека може да дојде со нив, дека нема да пречат во средината каде што реално сакаат да одат да летуваат. Исто така е важно прво да се најде место каде што е pet friendly. Значи малце некогаш е потешко, некогаш е полесно, зависи во која држава сакаат да патуваат. Тоа зависи колкава е кучето, да, јас ке ви зависи, и да, и зависи колкава е кучето. Секогаш прашуваат луѓето каде што ќе се сместите или хотелите колкава е кучето, тоа е едно од првите прашања. И треба да бидат подготвени, некогаш и самите хотелиери или луѓе што го изнемуваат просторот сакаат да се даде определен капар за не дај Боже непредвидена штета, затоа што нели да фали од мебелот малку. Ете така. Треба да бидат подготвени, да речеме и за капар, треба да бидат подготвени и за можеби така малце по несоодветен однос со страна на луѓето кои што ќе треба да престојуваат, но сепак треба да се најде, прво е тоа е најважна работа. Во однос на транспортот може да биде со автомобил, може да биде со авион. Ако се оди со автомобил, во таков случај кучето нели нормално треба да си го подготвиме, треба да знаеме кучето наше дали се вози во кола, дали сака, дали му се лоши, дали не му се лоши. Во секој случај законска врска кучето мора доколку се транспортира во автомобил да биде во боксче, нели во транспортер. Тоа е законска врска, има и други начини да речеме во багажникот, ако има решетка помеѓу задните седишта и багажник простор. Така, поголема куча. Да, тоа е целата работа, за не дај Боже да не дојде до интерференција со возачот и да не се случи невнимание од страна на возачот во самиот транспорт. Има исто така, тие не се законски, но би можело да го заштитат возачот оваа работа, се еден вид на кајши за безбедностни кајши, како нашите, со истиот пине, да речеме. Напред се врзува како коловратник и се става на задното седиште на кајшот, чисто за кучето да не оди. Од лично искуство и нели професионално искуство, можам да кажам дека транспортерот е наистина најдобрата варијанта, затоа што кучето кога ќе оставите слободно на задното седиште или на предното седиште во скутеви како Пипин што е сега, секоја една кривина, секоја една дупка и така натаму, им дај прави дополнително дразнење на животните и тоа е дополнителна причина зашто на нив им се лоши. Доколку се стават во транспортер, кучето прво природно си легнува, си ја фаќа позицијата и плюс има 2 до 3 агли, оски, каде што тој ќе се фиксира. И многу помала му е она нишање и така натаму, кое што би можело да предизвика несоодветен однос. Тоа е во однос на патувањето, со авион, мора да се допраша до авионската компанија. Од искуство, Turkish Airlines имаат навистина добра политика за третирање на кучиња. Другите авиокомпании се малце поспецифични, така да еве, ако веќе имаат можност да изберат, чартерите не верувам дека одобруваат, имаат простор да, за. Да, прво ќе се прашаат самата авиокомпанија дали може да патува кучето, повторно прашањето е колкаво е кучето, дали имате транспортери така натаму и така натаму, нека се допрашаат и во тој дел. Веќе документациски можеме да кажеме, задолжително за излегување на животното надвор од државата мора да има сертификат за здравствена состојба. Тој сертификат до пред малку беше околу 1800 денари, сега веќе е 2500 денари. Обавезаното е. Тоа е задолжителен законски сертификат за излегување надвор од државата и важи еднократно 24 сати од издавањето. Сега знам дека доста од нашите нели граѓани, поготоа кога се оди во Грција, не го вадат овој сертификат. Оно што ми го посочија, нели, што се несе до тој сертификат е за кучиња кои што, бидејќи тоа се употребува ако не дај Боже кучето нападне, гризне и така натаму. Доколку се работи за помало куче, може и не го бараат на граница. По принцип, тоа сега да кажам, дека за Грција, граничарите треба да го бараат и тоа е задолжителен документ за да вие да помнете пасошот. Да, тоа е со пасошот, да. Пасошот и во пасошот мора кучето да биде третирано против беснило. Да. Последната година значи да биде важичко, да биде третирано за внатрешни паразити и на дворешни паразити. Тоа се основните услови и врз основа на тие услови се издава овој сертификат кој што го кажам, кој што всушност е потврдува за здравствената состојба на миленикот. Е сега, да, имаме искуство дека во Грција не се бара толку често, но некого може би и да вратат. И сега сметете дека
какво е, ако ви го побарат, го немате сертификат, да не бидете во ние можеби. Да се назад, може да бидете во тие можеби, па да ви се расипе тргањето, да речеме, па треба 2-3 сати да патувате назад, па повторно треба да го истова сепак инспекторот агенција за храна и ветеринарство дали ќе биде слободен, дали нема да биде слободен, зашто обично процедурата минимум 4 до 5 дена да се извести агенцијата за храна и ветеринарство дека тоа и тоа куче ќе пати, да речеме, во петок, а ние сме веќе во понеделник, за да може инспекторот да дојде да ги издаде сите конкретни информации, затоа што тој лично го потврдува здравствениот статус, кој што го утврдува ветеринарот во кој што ветеринарна амбуланта или клиника се заврши прегледот на животното за патување. Во другите земји малци и почесто се бара, ама ние сме сведоци дека во Грција некош кога минуваме граница само го даваме пасош, не го враќаат назад, дури и нашите пасоши некош не ги проверуваат. Мене пасош не ми побараат кучето, да кажам, пројде како да немаме куче и натаму и навам. Да. Добро, се работи за помало куче, рековме поголемите. Во секој случај. А доколку не дај Боже случи немил настан на местото каде што сме. Ево таков случај веќе влегуваме во на посериозна активност и може кучето дури и да ни го земат по закон, да не го стават во карантин, па потоа кучето да биде минимум 20 дена во карантин, и тука веќе почнуваме на посериозна нели постапка или или да речеме ангажман од страна на семејството кое што отишло со кучето на одмор. Или не дај Боже да решите без сертификат да одите негде во Западна Европа, да поминете 3-4 граници, па на крај во Словенија да ви речат каде ви е сертификатот и да ви вратат назад. Да. Или па да ви го остават кучето на граничен премин. Yes. Така да навистина ризикот го презема семејството. Секој граѓанин си знае дали сака, дали не сака, ама ние кажуваме законската рамка која е за патување. И многу е непријатно што тој сертификат трае само еднократно 24 сати. Знаеме дека доста наши граѓани си имаат можеби и за купување. Чекај, за враќање? Не, и за враќање трае. Тој веќе кога ќе влезете во државата, можете 6 месеци да седите таму, без никаков проблем. А доколку прекорачите во таков случај треба повторно таа држава да извадите таков сертификат таму, за да се влезете, да, кај за да влезете назад. Сепак има определена голема трајност за влегување и за транзит во еврозоната, да речеме, во европски држави, не е проблем да се движите во сите тие држави поголем број на месеци. Значи за секое патување треба да се извади. За секое патување за жал треба да се извади, зашто тоа ја потврдува здравствената состојба и затоа трае само 24 сати, тоа значи дека тоа е како една фотографија. Сушност дека кучето во моментот на прегледот вие нормално за да може да влезе ясно, во конкретна држава. Јасно, јасно. Добро. Со оглед на кампањите верувам малку август ќе паузирате, но нема пауза со оглед на третманот на кученцата, така што е уште еднаш само на крај ќе ги поканиме сите оние кои што ете имаат малку повеќе слободно време летово и сакаат миленици, сакаат кучиња, ете можат да ви помогнат со тоа што ќе ви се придружат, па малку и ќе волонтираат во лајка, отворени сте за тоа. Е, така. Е, за окружување на сезоната, ајде, може да кажеме резултатите, зашто сега веќе 6 месечниот извештај излезе на јавното предпријатие, веќе ги имаме конкретно и бројките. И може да кажам прво едно огромно благодарам на активистите, на граѓаните, на здруженијата кои што навистина не поддржуваат во нашата работа. Исто така на граѓаните да им се обратиме да имаат малце повеќе и трпение, затоа што сепак имаме сериозен и голем проблем кој што треба да го решаваме. Да, секојдневно сме во контакт со нив, навистина имаме и граѓани кои што можеби не се задоволни затоа што имаат кучиња кои што ние се уште не сме имале можности време да дојдеме да ги заловиме, навистина молиме за трпение. Сепак ова е програма која што минимум 3 години ќе ни треба за ние да го осетиме ефектот од сегашната работа, сега што ја почнуваме и на начинот на кој што го почнуваме, можам да кажам дека според официјални податоци за првите 3 месеци 20% сме ги намалиле пријавите кон МВР за немил настан од куче, кој што е сериозна бројка за 3 месеци, сега ќе гледаме да ја добиеме бројката за 6 месеци, видиме како сме продолжиле во останите 3 месеци. Можам да кажам дека три пати повеќе кучиња за разлика од минатата година имаме вдомено, која што е навистина огромна бројка, негде околу 40% повеќе кучиња имаме третирано. И во моментов значи таа бројка само ќе се зголемува затоа што самото јавно предпријатие беше малце така заробен капацитетот, сега полека го ослободуваме. Не се шириме, туку имавме голем број на застоени кучиња кои што ние окупира самите капацитет на предпријатието, сега полека процентот на слободни боксови боксови кои што може да ротираме се зголемува, што е супер. Сакам да се благодарам на компании општествено одговорни кои што навистина ни даваат поддршка, нема да ги спомнам, се знаат кои се, но сепак ни даваат целосна поддршка за работата на јавното предпријатие и до градската управа која што навистина безрезервно ме поддржува во работата.
И ние ќе ве поддржуваме безрезервно, ви благодариме многу. Знаете дека имаме куче Телма, кој што се запрстивме така. Да, така да, кој ќе се вдоби Телма, ќе имаме Телма 1, Телма 2, Телма 3. Да, добро, да и утрицка, ако ви фалат и нејата. Па и поводителите може да нема проблем. Добро, ако не се лутат, ако да, може, може и да. Да, па зашто да не. Јас би се би го наполнила, ја би се заблагодарила и на сите вработени. Затоа што, за да ова куча, например, биде домено, сите треба да учествуваат во него, во тој процес, и сите се на некој начин заслужни, што, например, Пипин се вдомува или било кое друго куче, и, на вистина, некогаш е тешка работата, некогаш е полесна, но сепак сме многу задоволни кога на крај така среќни ќе ги видиме кучињата. Така е, така е. Задоволството нормално на крајот. Ви благодарам уште еднаш.